32 години се занимавам, ваква криза немаше дури 2001 година која беше војната, па не беше толку лоша состојбава за работа, колку што е ова, дури и од војната имало пострашно. Значи, болеста страшна работа излезе. Не опфатија нешто, затоа што имаше месеци кога воопшто не работевме. На почетокот беа затворени дуќаниве и тогаш примивме од тие мерки, но тоа е многу малку, затоа што ние немаме само плати, имаме и придонеси, имаме кири, имаме додатни давачки, дали ќе е истакната фирма, дали некои други. Така да со овој прилив што го имаме сега, не можат ни оддалеку да се подмират сите давачки. Нашата студија се вика Фото студио Дрита. Работиме од 90-та година, 30 години, 31 година, скоро да кажеме што работиме со оваа професија. Јас се викам Абил Адеми, сопственик на Фото Дрита, да кажеме на тој начин. Занатлија, да кажеме, со години, али оваа тешкотина не сме га имале никад како сак, да кажеме, на епидемија. Тоа е највише. Зошто? Она може да кажеме, кад тражиш помоќ, може да ти пушта било кога, а кад ќе имаме работа, ние га разбираме, да кажеме, и држава, да кажеме, епидемија, не су криви и они, да кажеме, на тој начин. Али да се пушта работа, да кажеме, кад може, да кажеме, кај банки или кај било кај да има гужва, зошто и кај нас да не работиме, да не имаме? Да има на дистанца, да кажеме, ние не тражиме нешто, али да не просиме, него ние да га изработиме тоа, како што сме га изработили до сега 31 година, не сме имале никаков проблем. Значи, на тој начин, они да ни дозволуваат, да кажеме, да ни ги врати, да кажеме, документи, да работиме како на сите места, да кажеме, што има, еве, во Чешка, во Бугарија, во Немачка, да кажеме, на сите страни, две слики ги однесува, да кажеме, за архива. А после и во полиција може да ги сликат, тоа не е проблем. Да ни га вратат, да кажеме, тој радост што сме га имале. Заради тоа, по муштерија, кад не доаѓа во дуќан, кад нема потреба за лични документи да се слика, нема да дојде и ни за успомена. Нема да дојде и од мобилни телефони да направи, да кажеме тоа.